Я, ватка, ако идам на базен, най-више ми се прави кейф да се джиткам на глава и да мочам в вода. Бе, не знае, бе. На глава се джиткам усите много честило, али най-умилени ми се ласта, двострок кислото со прелом и трострок кислото со фрактура. Не заебае. От кога се джитнам, зате бюрам едно 15 метъра, при шо му застане е дах на по-меки от пол, онда изронувам нагло, залижувам коса, секнам нос, мочам и тоа е финале. Е се, шидици и риби со покварена мащта бътка, ова го свакиат у класична смисла. Као мочање од керамиди, например. Али тоа е заблуда. Бътка, не е заебан. Мочање у базен ти е специфичен процес. Тоа е, бътка, мешање на две течности со различна боја преку чат пат пропуслива мембрана или струшна осмоза. Е, ја, например, која правам осмоза, обично користам спидо мембрана со дупла преграда од напред и попуште ластик од позади. Осмозата као операција, ватка, има невероватни предности и особини и на обща радост на сите изузетно е застапена у нашите базени. А за какви предности се работи? Ватка, не заебе. Прво, водата добија природна боја, као сек до природа. Затим добија природен мирис, значи се неутрализира хлорот. Ондак добија природен укус, тоа кога се наготеш пливајки, и добија природна температура со што се уштедува на грејење. Народна маса, батка, многу добро ги знае овие работи и затоа кој иде на базен увелико осмозира. Затоа, батка, кога ќе отидеш на базен, можеш да приметиш три врсти на расположение. И тоа расположение пред осмоза, расположение за време на осмоза и расположение после осмоза. Кога е базенот пул со народ, батка, тоа што е у предосмозно стање да не си у негова кожа. Него само една работа му самото у глава и од него ни муавет, ни бутур. Он бара место за осмоза, бе, и тачка. И пошто осмозата е дел од интима, нормално, се бара место кај што нема никој близина. Значи, симптоми за предосмозно стање, батка, се нервоза, неповрзани муабети, шарање со поглед и нагон за осаменост. Втор случај, батка, тоа е расположение за време на осмоза или такозвана нирвана. Во оваа ситуација, батка, шизикот не прави никакви покрети и се карактеризува со нулта концентрација, веги на пола копје, блажена и тупа фаца джоамисир, шо викаат кавадрчани, а у случај на поизразена осмоза се јавува синдром на изразена вратна жила. И на крај, батка, имаш расположение после осмоза или нов човек. Он има намалена телесна тежина и неприметно почне да плива прсно, после тоа преаѓа у краул, затим диша на секој трети завеслај и интензивно работи со нозе, што значи у питање е, батка, изузетно расположен шизик и он е спремен за успешно бутање глава. Кај ќе стигне.